честопати ваквите случаи, ваквите трагедии се третираат, нели, како изолирани случаи и се бара некоја индивидуална одговорност. И како што спомнав претходно, околу паролата што ми остана во памет, сите сме во истата дискотека, сите сме во истиот автобус. Нас како да ни се случува една тивка, невидлива ерадикација, геноцид на работниците особено, веќе 35 години, некој вид на некој општествено убиство. Општествено убиство кое се карактеризира со политичка, со економска, социјална опресија, затоа што капиталистите се оние кои што ја држат она социополитичка контрола и малтене го диктираат и мнението и ги менуваат околностите. Било што и да се случи, некогаш и вистината не излегува на виделина.